Новогодинешното издание на турнирот во мал фудбал Петровден 2024 во Мешеишта. Учество ќе земаат 29 екипи кои ќе бидат поделени во осум групи. Наградниот фонд изнесува за прво место 120.000 денари, за второ место 60.000 денари, додека пак за третопласираната екипа се предвидени 30.000 денари, за четвртото место парична награда од 10.000 денари. Организаторот ќе им додели пехари и медали на првите три екипи. Предвидени се награди за најдобар играч, најдобар голман и најдобар стрелец, како и награда за најдобар млад играч Јован Николовски. Вечерва се играат првите три натпревари. Од 20 часот и 30 минути АСВ ПАК ќе се соочи против екипата на Црногорци. Еден час подоцна, ХЦ Гант Елит против екипата на Бомбаши, додека пак од 22 часот и 30 минути Виспој против Трбеништа. Утре на програмата ќе бидат нови три натпревари. Од 20 часот и 30 минути Сатеска против Дамјан, Климент и Михаил. Од 21 часот и 30 минути Костиновци кај Мече против Бел Мерцедес, а пак еден час подоцна од 22:30 Irish Pub 5 против Дипсакус Вевчани. Спортска мрежа веќе трета година поред е медиумски покровител на овој спортски настан.